Градот Скопје денеска треба да добие буџет за 2026. Планирано е следната година да се соберат над 7 милиарди денари, а да се потрошат над 8 милиарди. Пред да се гласа буџетот, на дневен ред пред советниците беше кварталниот извештај за извршување на годинешниот буџет, заклучно со септември. Градоначалникот Ѓорѓиевски го нарече еден од најкатастрофалните извештаи во историјата на градот. Вели дека наследил 40 милиони денари во градската каса, а денеска има над 400 милиони на сметка. Наследството кое што ни го оставија Петре Шилегов и Арсовска е околу 2,9 милиарди денари во судски постапки. На 8.11.2025 година јавните претпријатија немаа земено плата за девети месец, што беше удар сериозен врз буџетот на град Скопје, но со ребалансот овозможивме сите претпријатија да ги земат заостанатите плати. На денешната седница треба да се изгласаат и субвенции за помош на јавните претпријатија. Мартин Арсов, Сител телевизија.